Кои се условите што е потребно на младите за да ги задржиме во земјава? Се чини дека е најголемиот предизвик со кој што се соочуваме и ќе се соочуваме за жал. Скопје на второто место на листата на депресивни градови. Зошто ли такво рангирање се случи на метрополата? Се очекуваше ли? И од друга страна пак, она што најмногу се пишува по социјалните мрежи, е дека главен виновник за тоа е нечистотата, главен виновник за тоа е нечистите улици, сметот, велат дека таа гледка, доколку секојдневно граѓаните, они кои што живеат во главниот град, ја гледаат, не може да бидат срекни и насмејани, туку уште повеќе депресивни. На оваа тема ќе разговараме со Бојан Кордалов, председател на Институтот за добро управување и евроатлански практики. Добро утро. Добро утро. Се чини дека оваа тема и минатата година ни беше тема на разговор и се чини дека, не знам, ќе треба и уште еднаш каде ја зборуваме темата. Зошто, за жал, се надевам дека нема тоа да ни се случи. Но, она, по рангирањето на Скопје, втор депресивен град, на Балканот, многу големи реакции на социјалните мрежи. Прочитали дел од нив? Дали главното мнение исто, како и по ние јас коментари што ги прочитав, и кај тебе е нечистотата, нечистотата, нечистотата? Дефинитивно една од главните работи е тоа, меѓутоа е компилација. Ако ги прашате младите луѓе особено, или ако само завртите на интернет, ќе видите колку настани само вчера, колку концерти се случиле секаде. И во Европа, и во САД, меѓутоа и во непосредното соседство. Што се случи во Скопје или во другите градови вчера? Или летово. Или летово. Значи, освен оние стандардни звезди, концерти или оние стандардни шпиц сезони во туристичките места, околу 2 август, значи, едноставно, на мака, на мускули се случуваат различни настани, секако дека тоа особено во таа возраст на младите прави да не го доживуваат својот град или својата држава како нешто интересно, туку како нешто, за жал, по-монотоно и нешто од кое што треба почесто да се биде надвор. Тоа е проблем за кој што мора да се има план. Значи, ништо во светот не каков се случи. Да биде, каков да биде планот? Ние сме од една генерација која што се радувавме кога ќе дојде недела, кога ќе се испразнат улиците, ќе се прошетаме, ни Скопје, ни е најубаво. Што е со младиве, со оваа генерација? Како да им направиме да им биде така убаво? Па така што ќе ги викнеме и ќе ги прашаме што е она што им треба и ќе видиме што е она што се случува и што го практикуваат нивните врсници во Европа и во светот. И тоа е единствениот рецепт. Ништо само по себе не се случило. Ни Шведска не станала преку ноќ, она што е символот за наш Шведска, ни ветената земја САД, нити Германија не станале преку ноќ тоа што се. Едноставно некои луѓе седнале, виделе дека нешто недостасува или виделе можност и направиле тоа да се случува. Така што ако сакаме да излеземе од најнесрекните држави, тоа ранкирање сме многу високо. Најдепресивни градови, градови на корупција, односно држави со висок степен на корупција и така натаму, че едноставно мора да се работи. Но ако сакаме да се работи, ги вклучуваме сите луѓе, ги прашуваме што им треба и излегуваме од онаа матрица, јас знам што ви треба, под број 1 и под број 2 матрицата, што и да направиме, ништо не може овде да биде. Се може да биде. Се може да се подобри, и тоа треба да се работи, треба да прифатиме дека мора да се менуваме. Има место и за повозрасните генерации, има место и за навиките од нашето време, бидејќи не сме веќе млади, и тоа мора да има место и за новите генерации и нивните потреби. Ако не ја поставиме така работата, ако секој гледа само за себе и со страв дека другите, ако добијат изгуби таа генерација или тој човек, тие ќе се ранкирањето не уште до година, уште едно 5 години би зборувале на оваа тема. А вие како председател на институтот, главниот фокус ви се младите, постојано сте во контакт со младите, што велат тие? Па најстрашното од се е што не се чувствуваат слушнати. Тоа е под број 1. И не се овие генерации тие како нас кои што ќе се борат за вниманието на институциите, на менаджерите или повозрасните кои што управуваат со државата. Зошто? Тоа е многу јасно, бидејќи денеска можностите за еден млад човек, за една млада личност, се неограничени. Млада личност, најве, да речеме, 19-20 години, веќе има небројна можност на Еразмус, Еразмус проекти размени, на работа од дома, на работа во друга држава, буквално патување, work и travel, други можности во САД, во Германија, во други земји. Значи, едноставно, ако ние, како институции, организации,
медиуми, што сакате, не се бориме и не се прилагодиме на потребите и навиките на младите и како работници, работнички, но и како консументи, значи ќе изгубиме ние. Заради тоа што, да бидеме реални, сите ние сме биле некогаш млади и тоа што го правиле повозрасните генерации не ни се допаѓало или не ни било интересно. Значи едноставно така се менува светот. Иначе ако не се движеле промените, кои што најчесто... Билиш дека треба да се прилагодуваме на новите генерации, на напредната технологија... Во нивниот дел. Во делот за нив. Не мора ние за нас. Со цел да се привлече вниманието, така но е. Да се добие вниманието. Ке се навратиме на разговорот. Сакам да го слушнеме Александар Никуловски, тој е председател на Универзитетското студентско собрание на науки. Со него наку со поразговаравме поради тоа што не е во државата во моментот на годишен одмор. Наку со поразговаравме, па се обидовме дел од нашиот разговор да го скусиме и конкретно да одговориме на прашањето што е тоа што им треба на младите, тоа е постојано во контактот со младите и како да ги задржиме кај нас во државата, но и на нашите универзитети, па предлагам да ја слушнеме неговата изјава. Често како млади го критикуваме системот. За тој да се промени, потребно е да почнеме да се менуваме себе си. Како млади, потребно ни е поквалитетно образование, унапредување на ученичкиот и студентскиот стандард. Понатаму, добро платени работни места и меритократија при вработување во јавните институции, но и поголема подршка на предприемништвото и стартап светот. Поголеми вложувања во развој на менталното и физичкото здравје, како и подобрена сообраќајна дигитална инфраструктура. Но и многу битна точка е поголема социјална интеграција и учество во донесување на одлуките. За последната причина не е потребно само младите да бидат присутни на фотографии и на настани, туку активно бидат вклучени во системот на локално и на централно ниво. Зошто го напуштат општеството? Па поради недостаток на потребите кои што ги наведов во одговорот на првото прашање, ќе ги задржиме со тоа што ќе воведеме мерки на веќе воспоставена пракса во земји кои што се во регионот и во Западна Европа. Заинтересираноста за упис на факултетите опаѓа низ годините од околу 18.000 студенти запишани во прва година во академската 2008-2009, сега на високообразовните институции се запишуваат околу 15.000 студенти. Но бројката варира внатрешно. Упаѓа бројот на студенти кои се запишуваат на јавните универзитети, додека на приватните се зголемува. Демографските причини и уписите на странски универзитети, но и развојот на средното стручно образование се дел од причините за намалување на заинтересираноста за упис. Да, го слушнавме Александар. Ајде сега, се согласуваат. Горе-долу, тоа е тоа што зборувавме и предходно. На истиот став сте. Но кои се тие позитивни практики кои што ние можеме да ги пресликаме? Додека го слушавме Александар колку се намалил уписот на студенти на Универзитетот Кирил и Методи, колка голем број отидоа во Словенија, тоа го занемаруваме. Имаме бесплатно школување за нашите студенти там. Но да бидеме реални, колку број на студенти тој доа од странство и кај нас. Тоа е природна миграција, како што нашите студенти одат во странство. Не е право пропорционален бројот. Нека се направат анализи, не сум до толку стручен и немам тие бројки, дали се, но факт е дека тоа е природен процес. Меѓутоа, исто така е факт дека секој универзитет мора да се бори за студенти. И мора да стане атрактивен. На крајот на гриштата еве го и Александар, председателот на УСС УКИМ, меѓутоа националното студентско тело, кој што јасно покажа дека и додека е на годишен одмор, како што кажавте, може да испорачаат како тим резултати, односно барање до министерката Јаневска. Да. И министерката Јаневска и незиниот тим да одговорат дека две од три клучни барања досега ги прифаќаат и недното ќе работат заеднички. Сакате проактивност да кажете дека треба проактивност и слух. Да. Од страна на институциите. Бидејќи младите секогаш се проактивни. Дали младите ќе направат видеоигра, дали ќе направат театарска представа, дали ќе одржат трибина за да привлечат внимание. И да го кажат своја ставка и ќе го направат тоа, но дали институциите ќе ги слушнат, ќе ги вклучат и ќе им дадат шанса да менуваат, тоа е клучното прашање. Значи, едно од барањата, ако добро се сеќавам, конкретно кај студентите на територија на цела држава, беше дека бруцошите не треба да губат можност да земаат студентски оброк. Пазете, тоа е толку техничко прашање, што суште не можам да се изначудам како
и зошто се нашло, како барање не било завршено до сега, меѓутоа браво, што тоа се барало и што ќе се прави. Понатаму слушаме за превоз. Се чини дека тие технички прашања го взимаат приматот. Абсолютно. Наспроти, оние други услови, како, не знам, да можат паралелно и да работат во некоја компанија, па дај Боже таа компанија утре ден да сака да ги задржи. Така, тие треба да го имаат приматот. Наспроти, техничките прашања. Годишен одмор, активизам, работа. Значи, паралелно и се одмара, и се работи, и се студира. Се... Значи, имаат капацитет. Сме биле млади, има други капацитети, ако имаш волја тоа да го правиш. Втора работа, се враќаме на образованието. Кои се двете клучни, најклучни работи што се зборат во медиуми и во јавно за тема образование? Дали ќе имаме печатени учебници и каков ќе бил превозот? Внимавајте, тоа се алатки. Учебник е алатка, а ние имаме топ вест трета година поред во образованието, дали ќе има и кога ќе има учебници? Е сега, и потоа, ако ќе си го поставим прашањето, зошто младите сметаат дека сме во наводници депресивна држава, несреќна држава, зошто едве чекаат поголем дел да си одат, па како ни велеа во школа, одговорот се состои во прашањето. Те затоа, затоа што ние упорно и упорно и упорно со година зборуваме за техникали, што во нормални држави се решава. Тоа е позитивна пракса. Добро, Бојан, постојано сте во контакт со државите со кои што и соработувате непосредно. Која позитивна практика ние можеме да ја земеме, која можеме да ја пресликаме веднаш? Која треба да ни биде пример? Токму таа, да ги вклучиме, да ги прашаме и да им дадеме шанса да креираат. Ако говориме за младите, па и за секоја целна група. И да говориме и за пациенти во здравството, одредена целна група. Исто тоа е. Чи мора да вклучите, да прашате што, некако, и да еви, и од другата страна институциите ќе ви кажат и најголемиот страв веројатно на младите зошто заминувате губење на документите низ лавиринтите, административните лавиринти. Хипотетички сакам да кажам тука под наводници губење од причини што има премногу администрација попатно. Така е. Познавајќи го велам нашиот систем и реално за тоа треба многу време за да се скратат тие лавиринти во администрацијата, многу време, веројатно светлосни години од сега натаму, но во вакви услови што можеме да направиме? Многу време, меѓутоа пред се многу волја. Ако ние Александар спомна неколку пати. Ама сега веднаш мора да делуваме. Сега веднаш и можеме да делуваме ако имаме волја. Неслучајно Александар спомна неколку пати дигитализација, дигитално. Да. Со уште еден наш, уште една наша организација со работни форумот за образовни промени Бленди Хода исто така и Александар Каратошо од ЈЕА работиме на промовирање на дигитализацијата и форсирање на тој процес не за да ја замени хартијата, туку за да даде шанса на младите. Ние мора да разбереме дека она што го бараат младите луѓе во нивниот сегмент мора да се направи. Тоа е пракса во Европа. Секој што пробал да испрати имејл до институција, до организација, до факултет во Европската унија, прашајте го за искуството во колку минути или часови. Максимум се добива одговор од нас. Ако испратил писмо, прашајте за колку брзо време се добил одговор назад и по тој пат. Значи, се функционира. Кај нас се одбива да се прифати новитетот, се одбива да се прифати тоа што младите го бараат и потоа... Иновативността. Треба време. Треба време да се излезе од комфорот кај нас. Ама ако ние зборуваме 10 години дека треба време, ние сме изгубиле 10 години да го започнеме процесот. Дури и да требало 10 години, да сме почнале пред 10 години, денеска ова ќе било се различно и ќе сме се викале во напредна технологија по името некоја западноевропска држава. Добро, вие во институтот со оглед контактите кои што ги имате постојано, ќе издвоите ли некоја позитивна практика која што се случи во изминатиот период и што ќе речеме добро отпочнавме некој процес? Еве, ако се држиме до образованието, нешто што го кажав, например, слушањето на организациите денеска, исто во делот на образованието, оној лапсус на министерката кој што потоа се извини и го надополни. И се надавам дека ќе гледаме многу примери каде што ќе имаме консултација, ама не за сликање, не за кадар, не за промо или пиар на институциите, туку навистина ќе ги вклучиме експертките и експертите во одредена тема да работат на тоа, организациите кои што се специализирани да работат на темата и тие да ги движат институциите. Многу помалку од оно што сведочиме повеќе од 15 години, да ги слушаме партиите дека знаат се. Знаат и како се закројува дрво, знаат и како се рти пченицата, знаат и како во здравството нешто се прави. Не може да знаат
политичките лица и представници се, туку мора да ги пуштат напред стручните луѓе во секој сегмент. И ќе потенцирам уште еднаш, тоа е втората промена и добра пракса што се надевам, ќе ја видиме, стручни луѓе се сите. Не само доктори, инженери, комуниколози, туку столари, стилисти. Во секој сегмент од обштественото живење. Значи, секој сегмент мора да им дадеме признание на луѓето, дека на вистина тоа што го работат и тоа што го знаат, имаат како искуство, се вреднува и дека затоа ќе бидат ставени напред. Предолго, во Македонија, тераме на пракса на тоа дека некој е повреден од другиот. Дека оној кој што проектира згради е повреден од оној кој што ги чисти зградите или теренот, или оној кој што е менеджерот за изградба или ја плаќа зградата е поважен од работниците кои што го местат скелето. Значи, тоа е процес. И тоа е добра пракса од Европа, тоа е добра пракса од Запад, која што мораме да ја разбереме. Значи, да ги вклучиме и да дадеме признание на сите, да ги вреднуваме и да дадеме шанса. Така ќе останат и младите во Македонија, така нема да се смета дека сме депресивни како нација, и така едноставно секој ќе има полет да стане се бајле и направи нешто, не да се каже, ајде да го поминеме. Дено што е многу честа пракса по истражување, па ако се завртиме околу нас. И причина да се насмееме и да речеме почна нов ден. Што ќе правиме денеска? Благодарам, Бојан. Благодарам за гостувањето. Се надевам дека истиот период, следната година, нема да ни биде оваа тема на разговор, туку ќе зборуваме на друга тема. До тогаш се гледаме, се разбира на многу други теми. Благодарам. Благодарам за можноста. Чест ми беше.